Електротехнички факултет, повеќе од 10 години етаблирана институција со докажан кадар со повеќе годишно практично искуство. Примена на најсовремени методи во наставата, изведување на мерења и експерименти преку виртуелни лаборатории, симулациони софтвери како подршка во теоретската настава, обезбедени учебници и учебни помагала чии автори се наставниот и соработничкиот кадар на факултетот, теренска настава во индустријата и електроенергетските комбинати, можност за практична настава во индустријата, ЕВАНА, ЕЛЕМ и МЕПСО, преку веќе склучените договори со поголем број компании за изведување на истата, можност за меѓународна студентска размена преку ЕРАЗМУС програмата, подршка на студентите и студирањето преку обезбедени стипендии од ЕВАНА и ЕЛЕМ, атрактивни студиски програми, кои овозможуваат вработување во релативно краток рок од завршување на студирањето во сектори кои се меѓу најдобро платените во државата, меѓународно призната диплома и можност за меѓународна кариера, дефицитарен стручен кадар, кој е баран како во домашни, така и во меѓународни рамки. Зошто Електротехнички факултет? Вашата професија е вашата иднина. Одберете мудро. Одберете професија која ви овозможува стабилна и успешна иднина. Вложениот труд и напор во текот на студирањето многукратно ќе ве награди во понатамошната кариера. Станете студент на ЕТФА. Не затоа што е лесно, туку затоа што е тешко. Предизвиците го градат карактерот и ве прават подготвени за успешна професионална кариера. Јас сум Стефанија Левкова, студент на Електротехнички факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Во текот на финалната година имам зажелба да направам робот кој што ќе има за задача совладување на препреки во просторот, навигација на истиот и детекција од опасни гасови. Во иде на овој робот може да се користи за навигација во просторот и детекција на опасни гасови со кои што ќе се врши заштита на луѓето. Да тргнеме заедно по патот кој води до дипломиран инженер по електротехника. Јас сум Манела Боена, студент на Електротехничкиот факултет при Универзитет Гоце Делчев. Семафорот кој ќе биде изработен со пешаците ќе има дозвола да преминат улицата. Тогаш освен светлосна сигнализација ќе имаме и звучна сигнализација, со што тоа ќе им помогне на лицата со оштетен вид да се движат посигурно и со поголемо самодоверба. Ве очекуваме на нашите студиски програми: Мехатроника и роботика, Автоматика и системско инженерство, електроенергетика и обновливи извори на енергија.